Добре дојдовте во За или против, јас сум Љупчо Цветановски, мој денешен гостин е пратеникот Бојан Стојановски. Добре дојде. Ви благодарам на поканата, Љупчо. Бојан, точно една недела од вадењето на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, еве, по само една недела, има ли разлика? Па, денеска, како што кажавте, вие е осми ден. Така. И мене ми се допаѓа пристапот на премиерот да секој ден го наименува со број и укажува што главно ќе се случи во текот на денот. Така да мислам дека има суштинска разлика. За 8 дена слободно можам да кажам без разлика што можеби некој ќе ме разбере субјективно дека направивме повеќе од колку тие за 7 години. Тоа е јасно видливо, тоа е транспарентно. Сакаме да се соочиме со фактите и конечно можам да кажам дека добивме шанса да ја водиме од оваа држава и да покажеме зошто треба да бидеме различни. Така да ако ме прашате мене има разлика, но не сме ни почнале, не чека многу работа и ќе биде многу подобро за сите кои што живеат во нашата држава. Тоа е со ВМРО се обидувате да го оправите она што го укашка, слободно кажано, СДСМ и ДУИ, минативе 7 години. Таму пак во СДСМ се случија избори. Како гледаш на ова што се случи таму, ќе излечи ли Филипче болната СДС? Па, видете, ние имаме еден принципиелен став, да не се мешаме во внатрепартиските работи на другите партии, бидејќи не сакаме да ни го прават тоа кое што не сакаме да го правиме на другите тоа што ни го правеа на нас, бидејќи ќе се сетите во изминатите 7 години имаше дузина на активности каде што директно беа мотивирани од Заев, од Ковачевски, од целото СДСМ, мотивирање на фракции внатре во ВМРО-ДПМНЕ со поранешни обвинети функционери, тргување со правосудството, па добивање олеснителни околности доколку се приклучите на некои фракции. За нас тоа не е витишки, не е ни джентлменски. Денеска председателот му посака среќа на Филипче, се надеваме дека ќе бидат конструктивна опозиција. За случувањата доволно е само да се потврди на изјавите на другите претенденти за председател на СДСМ кои што ги дадо изминатите денови. Наравот е таков, шибицарски, ефтин, некаде да се украде на ситно, се што може да се направи нечесно да се направи и така и Заев си го инсталираше и Филипче. Можевме да видиме дека Славјанка Петровска, ја цитирам, вели мртви луѓе, починати се наоѓаат на списокот и ќе гласаат. Вчера во Гевгелија некој член ја искршил гласачката кутија. Во Студеничани предвреме го затвориле гласањето, тоа го кажа Аврамовска Мадиќ. Бајдевски и Деспотовски кажаат дека 10.000 луѓе биле вратени назад, нешто во ја што не верувам. И на крај Венко Филипче е избран, замислете, од вкупно 22-23.000 луѓе, од само 9.000 луѓе, што има таму една маса на членови, кои што го изразиле своето членство во СДСМ, својата лојалност кон СДСМ, но не изрекле едноставно да гласат, бидејќи од понуденото, апсолутно ништо ново не може да се очекува. Односно, Зоран Заев, кин напирајќи ја партијата, обидувајќи се да се зацкрие зад председател на СДСМ и некое ново раководство, да избегнат одговорност, нешто што јас ги уверувам граѓаните, дека нема да се случи. Од друга страна, сепак, да не речам ви одговара и може би беше и посакуван противник Филипче, токму поради дозината афери што ги има зад себе, не само модуларната болница, модуларните во превод, онкологија што веќе не се случи, вакцините во времето на короната, но од друга страна имате противник кој што има изгласан, да не речам, од едно така, колку би биле тоа луѓе, Джевајр, може би, така, зградата го изгласа, или едно помало македонско, да ние најмалите градчиња зборуваме за под 9.000 луѓе. Е, сега, вие имате противник изгласан од толку луѓе, од друга страна, со една дузина афери, може би, многу мина така рекоа и на самиот почеток, дека е најпосакуваниот, нели, председател од оние што беа таму на во игра. Е, па ајде да се потпреме на бројките, бидејќи математиката е сосема наука која што е екзактна и каде што не можете вие да ги извртувате фактите. За Зоран Заев прв пат која го бира, нели, после она 2020 година, чинам дека беше, имаше регистрирано 80.000, 60.000, нели, изразија подршка за Заев. Потоа Ковачевски дојде, исто така инструиран председател кој што беше преку ноќ крунисан, исто така и тој имаше отприлика 30.000, ја мислам. За на крај да дојде Венко Филипче со 9.000, но јас би сакал една друга дилема да отворам во јавноста. Сметам дека е добро за транспарентноста на целиот процес да се објават прво колку имаат регистрирани членови во секоја општинска организација и потоа да видиме каде најмногу го имаат гласано Венко Филипче. Јас мислам дека е во изборната единица 4, каде што, нели, Зоран Заев е најзастапен во Струмица и така натака. И лично и тоа кое што го изразија и другите кандидати за председател, јас се согласувам дека не може да биде легитимен кога е
изгласано толку малку членови од причина што 23.000 има кој што, нели, како што кажав, се запишале, само 9.000 и тоа под сомнителни околности гласале за Венко Филипче, што укажува на тоа во каква ситуација е партијата. Но мене ме загрижува една друга работа, тоа што сада сама во овој момент е толку распадната во односите на внатрепартиски, што не може да биде ниту една минимална опозиција, а каде ли конструктивна, што па не е добро за владеачките структури, бидејќи ние сакаме да видиме што е можно побрзи во испорачувањето на нашите ветувања, што е можно потранспарентни во сите тие односи, и чинам дека е добро за секое демократско општество да има една опозиција која што ќе биде консолидирана. Нема да успее Филипче да ја консолидира, бидејќи тивкиот бојкот на оној отчетен конгрес јавно ја покажа пораката и ја која што членовите на СДСМ само сакаа да ја упатат. Ја мислам дека таа партија ќе излезе уште еден до два политички субјекти, кои што едноставно може би ќе ја збогатат политичката сцена, но едноставно ќе внесат дополнителна дефрагментација во опозицијата. А мојот личен став е дека на секоја силна влада и треба и конструктивна опозиција, за да едноставно и биде подобра во своите перформанси. Еден од најприсутните наративи во јавноста и во кулуарите е дека може би со ова СДСМ, односно Заев, се обидува да го заштити Филипче. Една од премисите на новата влада е од четирите точки е борбата, една од точките е борбата со криминалот, беспоштена борба, барем така е најавено, со криминалот и корупцијата. Зборуваме за човек со неколку тешки афери, анкетната комисија го смести таму каде што го смести како виновник, никој не реагираше, не до прегласот до никаде, до никого, модуларните болници одговорноста тука да има и некои други од СДСМ и од Дуино, и тоа е вмешан во тоа, вакцините е страшна афера, но не е само тоа, многу, многу афери. Дали со ова, како што е во јавноста, нели, оној муабетот кој што кружи, е заштитата, бидејќи вие како, нели, власт, ќе биде проблемот, треба да приведете, да осудите председател на најголемата опозицијска партија. Дали некој некого заштитува, со ова го става под закрила на титулата председател? Тоа е и обидот. Тоа го каже и Славјанка Петровска. Често ја цитирам во емисијава, но тоа се фактите. Таа беше најнеизвалкана заедно со оној Бајдевски. Па не можам да се согласам со вас. Таму нема неизвалкан човек. Таму сите само во некоја различна сфера, да. Но ги цитирам за да некој не мисли дека субјективно сега ние лепиме епитети. Туку ете да почиваме на работи и атрибути кои што ги кажале нивни сопартици, што поредот на нештата и најдобро ги познаваат. Точно е таков обидот и жалосно е да се гледа онаа СДСМ која што во 90-тите важеше за партија, во која што барем по тоа што тие го кажуваа целиот интелектуален крем беше член или нели на високи функции, да дојде до ниво да еден трговец од југот на Македонија ги приватизира до ова ниво и обите да се амнестира и Заев, да се амнестира и Филипче и тие такви како нив. Но јас би кажал следново, на петиот ден од нашето владење премиерот Мицковски имаше средба со министерот Тошковски, каде што кажавме и тоа не беше клучен дел од нашата понуда кон гласачите, дека борбата за корупцијата ќе биде безмилосна и таа борба ќе ги фати сите агли без разлика кој од какво ниво доаѓа, од која политичка провиненција, националност и така натаму и така натаму. Така да, ако сме кажале пред граѓаните дека ќе удриме корупцијата во чело, ќе удриме во чело, па бале бил председател на опозицијска партија, дали бил член на раководството на опозицијската партија, пратеник на опозицијата во парламентот, бидејќи сите сме свесни ова не беше трка за мандат на СДСМ, беше трка за имунитет. Така да, докторот кој што имаше шанса во животот да направи една благородна мисија, кој што наместо на рацете да има хирурски ракавици, ги извалка со криминал и со крв, со тоа што наместо да помага на граѓаните, одлучуваше, сакаше, се обидуваше да прави корупција во едно време како корона, па потоа го исправа дека кабелот бил крив, па потоа една дузина на скандали кои што се случија во здравството, па неговата ароганција на анкетната комисија во собранието кога се расчистуваше скандалот за онкологија. Сметам дека ако одлучиле на таква тактика мора да ги разочараме, но нема да им успее. За крај на оваа тема, Филипче, може али искрено гледано од страна и како човек, нели, но и како политичар и како интелектуалец да изберат некој друг освен со возачот на Заев кој што заедно првин возеа квадови, бидејќи валјда претпоставувам, се извинувам, не знаеа да управуваат на две тркала, па оние на четири, па потоа се стаја на BMW на 32.000 евра како моторџија, добро ги знам работиве, бидејќи овој селскиот муавет нашега е сами возат, нели? Така, да. Но луѓе кои што во среде короната кога умираа луѓе си прави беа тури по Македонија со полициска придружба и сите тие работи, не може а некој друг да најдат, нели,
или мораше поради Заев, кој што не сомнено е сивата еминенција таму и команда од, нели, ова се марионети некои? Па не можам да ја генерализирам целата партија, бидејќи таму има луѓе кои што се чесни членови на СДСМ, само кои што ги познаваме, се тргнати настрана. Зошто тие дозволија ова да им се случува со партијата, е прашање кое што треба сами на себе да си го одговорат. А инаку директно ќе ви одговорам, не може ја подобар да најдат, бидејќи целата тоа, сите тие ешалони, првиот, вториот и третиот, е до таа мера инкриминиран, бидејќи они гледаа како може првиот, па зашто да не прават и тие. Сите знаеме Заев колку низа скандали имаше, сите знаеме дека е еден од најбогатите луѓе во држава и тоа како е стигнато неговото богатство. Понатаму видоа како може да се назначи условно председател на партија кој што ќе извршува функцијата премиер. Потоа гледаат граѓаните со кого се врзаа во коалиција и како станаа партија апологет на оние мала речица кои што додека играат фудбал по владините институции овие имаат улога да ги бранат и да виткаат кичма на сетине какви насилници кои што ги имаа запоседнато институциите и кои што извршува функции како први вице-премиери и така натаму. Така да не верувам дека може некој подобар, а јас свака би кажал Венко Филипче е правилното лице за Социјалдемократскиот сојуз на еден кадар кој што е корумпиран, кој што е криминален, кој што размислува само нешто да испокраде и како нешто да испоништи се извинувам, како е арогантен, како нема никаква смисла за потребите на граѓаните и кој што во еден пример треба да им стане јасно со кого си имаат работа во услови кога Република Македонија немаше обезбедено вакцини, кога се задоволувавме со тоа што на граничниот премин гледавме како една мала бела кутија ни ја носи министерот за здравство на Србија, ние ја земаме, како може сите да набават вакцини за корона. А ние патувавме до Хонг Конг како Министерство за здравство, регистриравме таму компанија и пробувавме да го наместиме тендерот. Тоа е правилното лице за СДСМ и таква е понудата на СДСМ за тој што треба да биде нареден премиер. Но граѓаните се мудри и еве ќе кажам тука, ова е емисија што ќе остане на интернет просторот и на медиумскиот простор. Венко Филипче ќе биде председателот на СДСМ кој што ќе има убедливо најсилен пораст на наредните избори. Работите во однос на криминалот и корупцијата и битката со неа тргнаа добро за оваа влада уште пред да дојде на власт. Така. Пред изборите се изнедри онаа афера со председателот, односно нели директорот на агенцијата за спорт и млади, неслучајно кадар на СДС. Потоа во меѓупериодот меѓу изборите се случи еден преседан во Македонија, притвор за судија, врховен судија и за член на Советот на јавни обвинители, сепак домашен притвор, нели, нешто што не се случува така, многу одамна. Исто така со политичка проминенција, знаеме на каде и заштитен од кого, едниот и другиот. Работите некако почна да се отвораат аферите, предпоставувам дека овој тренд на оние вислблоери или свиркачи ќе продолжи натаму, особено сега кога стравот од оние кои што беа на власт, а правеа зулумја, пашлаци и рамилаци, сега го нема. Претпоставувам дека работава ќе продолжи уште понатаму, бидејќи интрото беше добро пред избори, меѓу изборијето што беше, продолжували приказката натаму. Еве, ти имаш информации подобри. Сигурен сум. Да. Сигурен сум и тврдам дека така ќе биде. Што се ќе најдете и откриете, да не речам? Па, мислам дека граѓаните ќе бидат ужаснати, бидејќи во овој момент, освен министерствата, другите институции, се уште немаат именувано раководни лица. Так. Ние сакаме да бидеме отворени кон правосудните органи, се што ќе најдат, се што ќе дојдат да видат, да проверат и се што не е според закон. Нашата соработка ќе биде прилично отворена кон ниво доставување на сите тие докази кои што ги имаме, бидејќи 7 години во седиштето на ВМРО-ДПМН е стигнаа безброј индиции за сторен криминал. Малку е разбирливо тоа што јавноста не верува многу на ваквото дадено уветување од политичарите, бидејќи така дојдоа тие на власт, нема правда, нема мир, па на крај сите тие кои што требаа да ги гонат станаа главни бизнис партнери, па станаа собственици и кособственици на хотели и така натаму и така натаму. Но сваќаме дека тоа мора да го докажеме со дела. Кој би можел да поверува во оваа држава дека врховен судија ќе биде фатен, ќе биде однесен во притвор заради тоа што е фатен со пари во рака директно за да соработува за случај, замислете, за градоначалник кој што е близок па до претходниот лидер на СДСМ Зоран Заев. Така, градоначалник со две афери, едната со пукањето, точно, другата со цигарите, третата со оружјето што му го најде од дома. И замислете, не служи затворска казна. Да.
Значи, затоа што е близок до оно што вчера избра председател на СДСМ повторно. Или кој што во моментов е глава на мафијата во оваа држава, да бидеме реални, так. До крај да бидеме чесни со граѓаните. Октоподот на Црвенковски. Абсолютно. Се сеќаваш, да. Тоа мислам дека октоподот на Црвенковски е минимално нешто за ова што овие луѓе го направија на Македонија. Човекот мораме... кој што го создаде Франкенштајн процесот. Апсолутно. И мораме да бидеме тука многу отворени. Да. Не сме да оставиме нешто да биде скриено под тепих или да биде како сива еминенција. Тоа треба да биде јасно до крај. Она кое што е многу важно и кое што граѓаните го очекуваат, треба да ја вратиме довербата на правосудството, но сите тие кои што се огрешиле треба да одговараат за тоа што се огрешиле, но не заради политички прогон. Повторно кај кажам, ние не им го правиме тоа што тие на нас не го правеа. И илјадници луѓе пропатеа, и илјадници луѓе отидоа и завршија каде што не треба само заради тоа што беа политички неподобни. Една дузина на професионални службеници во министерствата исто така пропатија. И потоа се виде дека нема дури со вакво судство никакви елементарни докази, но за потребите на тогашните политички случувања тоа требаше да се случи. Ние нема да правиме тоа, да биде на таков начин со театар, со притисоци, но она кое што е огрешено, а има многу индиции, има директни прекршувања на закон, треба да биде санкционирано. И тука нема да има толеранција кон никого и тоа треба да го знаат. Заради тоа што едноставно преку глава му е на овој чесен народ да оди на работа за плата и да гледа како луѓе влегуваат во политика, како гоутари, а стануваат милионери. Така да мислам дека тоа што е огрешено, ние неколку пати напати сме ги предупредувале, да бидеме чесни. Имало безброј пресконференции за случувањата во Агенција за млади и спорт за ваучерите. Имаше таму систем кој што беше добро разработен и кој што еве за прв пат ке кажам, не биле само председателот на МОК и директорот на Агенција за млади и спорт, туку и директор на еден истражен затвор кој што во моментов се наоѓа во Скопје, кој што има основани индици дека и можеби посредува во некои такви работи. Така да, мислам дека тој случај дополнително ќе се шири и не треба да е заопшто изненадување кога таквите луѓе ќе се најдат пред истражните органи затоа што се огрешиле, а биде предупредувани да не го прават тоа. Но, како што кажав, на секого може да му се гарантира дека ќе може да се брани и ќе може да води една фер постапка, а не како Русковска судството, Кацарска судството, Јовевски обвинителството и оние актери кои што беа присутни, за кои што довербата во тие органи падна и на 2%. Ги спомна политичките затвореници во Македонија во 2024 година, во 21 век имаме политички затвореници, ќе дојде ли конечно она прашање што постојано го поставуваме, но не бадела правдата и за нив? Да, кратко и јасно, да, и прашање ќе биде на време кога овие луѓе ќе го добијат тоа што го бараат, а тоа е на фер судска постапка, а не амнестија, бидејќи амнестија ако му дадете на некого практично му укажувате дека тоа што го сторил можеби бил во инволвиран во некои активности, тие луѓе се патриоти, тие луѓе кажале напати дека не сакаат амнестија, туку сакаат еден фер процес кој што ќе го испере нивното име дека тие не се терористи. Тоа се луѓе кои што ја сакаат оваа држава и кои што го направија тоа заради тоа што во тој момент таму се случуваше една историска неправда. Едно е важно, на еден од нив, на Јане Ченто и неговиот дедо исто така бил суден од судовите на оваа држава. Но она што е важно е следно, времето и историјата тие луѓе ќе ги исчисти. Исто како што сега, може би за неговиот дедо требаше неколку десетици години ради тогашниот систем на репресија кој што се забрануваше да се спомне неговото име, но еве, 7 години подоцна, во државата постојат и политички актери, дури кои што се членови на таа коалиција која што ги судеше, кажуваат дека тоа не е тероризам и дека тие луѓе се неправдено осудени за квалификативот кој што им тежи на грб. И тука не зборам само за Јане, тука зборам за сите оние професионалци и полицајци и луѓе кои што го направиле тоа од патриотски побуди. Сметката е платена, тие луѓе ден поскоро треба да се најдат надвор на слобода и да служат како пример како не треба во оваа држава политичките елити да се играат со човечки судбини, бидејќи тој кој што ги испрати таму направи 100 пати полоши работи за оваа држава, ја понижи, ја обесправи, ја обесчести, а сепак гледаме сега како едноставно делегира лидери на политички партии. Така да мојот одговор кратко јасен е да. Така, настрана и ограби. Останува ли ниетот за расформирање на судскиот совет и советот на јавни обвинители? Имаше некои приметби во јавноста од еден академик кој што има направено многу бели во животот, да не речам па нешто контрааргументи и слично. Еве, останува ли нието за расформирање на овие две тела? Па ја ги почитувам сите интелектуалци во оваа држава и нивниот минат труд, но еве вака ќе кажам, ако ние имаме распаднат правен систем и закони кои што се нефункционални, а сети не едни исти луѓе се во тие работни групи кои што прво замислете примаат паушали од државата да напишат еден закон, па потоа ќе се смени министерот за правда, влегуваат во друга работна група што треба да го смени претходни кои што истиве го пишувале, тогаш не можам да ги земам тие изјави за сериозни. Но
како да ви одговорам сега на ова прашање? Знаете како? Во оваа држава многу феномени се случуваат, така да ќе биде доста интересно разрешувајќи ги сите овие работи, бидејќи сите оние кои што опонираат на тоа, практично се тие кои што директно имаат интерес да бидат во таквите тела. Ја тебе војвода, ти мене Сердаре, член на судски совет, па член на совет на јавни обвинители и така натака и така натака, гледаме дека правосудството и довербата во правосудството само дополнително паја. Ете моето лично мислење, слушајќи ги како пратеник сите оние извештаи кои што доаѓаат тие луѓе да ги поднесат во собранието, ја чинам дека само се работи за институции кои што се претворија во директна испостава за политички прогон или за прогон на бизнисмени. Тоа значи дека инстанциите се поменуваат така како што имаат интерес од одредени бизнисмени или политичари нешто да наплатат или на некого да слугуваат. Во тој систем ние имаме голема поддршка од нашите меѓународни партнери и тоа се многу сериозни суми на средства вложени таму, а практично немаме никакво подобрување. Тоа е нашето ветување на изборите. Ние за тоа сме добили легитимитет од 460.000 гласачи. Имаме двотретинско мнозинство. Нудиме еден начин на кој што ќе треба тие самите да го положат испитот. Ете, они велат, не е добро, не е демократски. Што има по-демократски от тоа? Да им дозволите самите да ги бираат нивните представници кои што ќе бидат во некои такви тела. Или ако идеме померит системот, што добро тие донесува на правосудството во оваа држава таквите тела? Од кога се формирани до сега, само континуирано паѓа поддршката. Така да феноменот е во тоа да сами не сакаат да се изберат. Односно, мислам дека тој начин нема да може да ја постигнуваат оваа висока цена кај политичарите и бизнисмените кои што сега ја имаат. Ама не е нашиот не е нашата идеја тоа да продолжиме да го правиме, туку да го смениме. Така да за некои вакви системски суштински мерки ние сме свесни дека можеби ќе има некакви реакции од таа фела која што таму инволвирана, но повторно кажав, легитимитетот е добиен и ние сакаме значително да ги промениме нештата во аспект на правење реформи. Дали тоа ќе им се допаѓа на нив или не, не е важно, важно е народот тоа да го подржи. Првите недела дена се изнедри една афера која што потресе многумина во однос на бројот на парите, односно нели сумата на парите, во однос на тоа дека половина паланка, да не речам, треба да се руши за пругата Бугарија-Македонија, дека завршува во планина и чини 24 милиони евра километар, така. Афера која што, еве, првата недела дојдовте, како што кажав, ќе откриете и ќе се изнедрат, предпоставувам, уште многу, многу други, так. Но оваа е фрапантна. Еве, за старт на приказката, во првата недела откривте нешто што се правило и како се правило. Афера тешка 24 милиони евра километар. Точно, и да нагласиме дополнителен аргумент, СДСМ е рекордер во светот по две работи во инфраструктурата. Првото е најскап километар автопат во светот, тоа е Кичево-Охрид. Кичево-Охрид, тоа е по километар чинам отприлика беше 10 до 12 милиони евра. Тоа е, како да ви кажам, невидено за светски рамки. Настрана што го нема. Настрана што го нема, парите се платени. Замислете, дојдоа на вас, велеа дека крива е трасата, а тие пет анекси подпиша, 300 милиони долари, односно евра, се извинувам, дополнително потрошија, ниту ја исправија трасата, ниту го завршија автопатот. И второ, СДСМ е рекордер во светот по најскапо чинење на километар железничка пруга, таа е таа кон пругата кон Бугарија, 24 милиони евра, так. И при тоа оставен план и проект кој што е апсолутно непримелив на теренот. Е сега, таа пруга се ветуваше уште во Бранково време и тука гледаме дека волкот може би ја менува крзното, но наравот никогаш. А и што тој ги испокраде луѓето, па потоа онаа втора генерација на СДСМ, само овие ги докрајчија третија. Тоа се средства кои што се добиени како грантови или со поддршка на нашите меѓународни партнери. Па како ние ќе излеземе сега пред тие луѓе и ќе им кажеме дојдете да видите за што сте дале пари и како овие луѓе успеале да ве условно кажано изважат и вие сте го поддржале тој проект и сега што треба да правиме ние со овие работи. Понатаму ние како држава се срамевме и се обечестивме и тие потпишаа договор за меѓусоседство со Бугарија со кој што превзема оврски со кој што за кој што со никого не се договориле во оваа држава, но не можеле да се договорат Бугарија да ја продолжи железничката пруга неколку километри, бидејќи ние и сега да ја завршиме таа железничка пруга не можеме да ја поврземе, бидејќи од таму можеби во моментов нема интерес за такво железничко поврзување.
Така да, сите тие проекти кои што се правеа, не само Кичево Охрид, не само оваа пруга, еве јас ќе ве потсетам за градско прилеп, експресниот пат, се се случуваше само за да се испокраде. Или еве уште две работи. Демиркапија Смоквица, таму требаше само да се исчисти автопатот и да се пушти. Она му кај што игра Чочек. Кај што како вчера председа само што славеа со онаа карактеристична песна. Им го направивте за да играат Чочек. Е, па една година не го пушта и на крај гудрија Чочекот, а Миладиновци Штип толку неспособно го водеа за да не можеа да го завршат година и половина до две. А за овој за Бехтел Енка, уште пред да почне проблематизирани, вие можете да видите дека таму се префрлени баснословни суми на средства, не е почната физичката изградба. Тоа е она што како наследство ќе остане од СДСМ. Има еден документ кој што е многу важен и граѓаните треба да знаат. Една од најпочитуваните и најпрофесионалните институции во Македонија е Државниот завод за ревизија. Таму секоја година се издава ревизорски извештај за капиталните инвестиции. Погледнете го сега последниот излез, 140 страници за 2023 година. Многу јасно се детектирани слабостите. Се што се правело било правено за криминал, за корупција, за да се испокрадат парите и да се договорат под изведувачите. Ова одговорно го тврдам, а и ќе се докаже во наредниот период дека тоа било така кога и институционално за докази кои што до сега биле криени. Најавте и репрограмирање на договорот со Бехтел и Енка, како председател на Комисијата за економски прашања, труд и енергетика, имаш информации до каде е работата, ке може ли да се репрограмира, бидејќи и тоа е малку сувуда работа. 1,3 милиони, милиарди прости евра, кој што долари, како и да е, кој што ќе порасна до 2 милиарди, како и да е, предпоставувам. Па ние уште тогаш говоревме, ние сме разговарали и со вас во оваа емисија за тоа. Мислам дека да им дозволевме на Бехтел и Енка сами да го направат договорот, ние да го подпишеме, немаше да го направат на овој начин. Прво што ќе направиме ние тој договор, ќе го декласифицираме, ќе го ставиме отворен на очите на јавноста, за да види јавноста, оној председател на управувачкиот комитет за имплементација на овие проекти, Артан Груби, кој што замислете тој сектор при јавното предпријатие за државни патишта го преселил кај негово министерство за полесно да го координира, што потпишал и како може ли ние како држава да се доведеме во таква ситуација што е спротивно на устав и спротивно на закон. Ние тој договор ќе најдеме начин, мораме да бидеме за тоа искрени и да бидеме јасни дека доколку тој договор се раскине, Република Македонија пеналите на арбитражата, пеналите што ќе ги плати ќе бидат можеби колку еден цел годишен буџет ако не и повеќе. Се што сакаме ние да направиме е да дојдеме да го видиме договорот, да го повикаме инвеститорот и да ги видиме сите оние агли во договорот кои што би можеле да ги исправиме со подобри перформанси во институциите, за да тие пенали или тие обврски не бидат така изразени како што се сега во моментов. Односно, ако треба за 5 години да го завршиме автопатот и ако имаме превземени обврски со домицилните предпријатија, да ги оптимизираме и на тој начин да ги скратиме тие рокови кои што во тој момент кој што имавме ние можност да ги видиме, а никој не демонтираше, беа многу неразумни. Така да, се што ние ќе направиме со тоа е ќе го видиме, ќе изанализираме добро и ќе ги скратиме сите можни рокови каде што би можеле да не фатат на некое си пеналење заради тоа што е подпишано на таков начин на кој што е подпишано. Инаку, ние сме кажале тој договор во на начинот на кој што е подпишан е многу неповолен за нас како држава, бидејќи искуствата од околните држави говорат на тоа дека навистина тие детали треба многу да бидат внимателно обсервирани. Го спомна договорот со Бехтел и Енка, кој што на вистина е дека Бехтел и Енка да го пишува немаше толку да биде про нив. Има уште еден договор кој што дефинитивно е, но е политички, зборуваме за францускиот предлог, така наречен, кој што е напишан дефинитивно, апсолутно, да не се лажеме, од Софија, барањата се тотално, апсолутно нивни, тука нема никаква двостраност и слично. Вчера излезе една анкета на Детектор, која што вели дека скоро 70% од македонските граѓани не сакаат ни да влезат, одбиваат прием во Европската Унија влез, доколку тоа се случи со бугарскиот диктат, така наречено, односно принудното внесување на бугарите во уставот. Останувате на премисата дека нема прифаќање на овој диктат и нема да се случи тоа како вада? Апсолутно. Апсолутно. Измени под диктати, услови и бугарски цитати нема да се дозволи. Тоа е нашата принципиелна политика, на принципиелна основа изграден став и тука не може ние да го менуваме ставот. Јас ја видов таа анкета и оно кое што треба граѓаните да го знаат е дека тие подпишани договори се последица на тоа едно такво девијантно однесување. Прво на едни продадени политичари кои што ги склучуваат тие договори за личен бенефит,
А второ, тоа е дел на еден министер за надворешни работи, чиј што интерес примарен беше интересите на една друга држава наместо интересите во Република Македонија. И тоа одговорно го тврдам и емпириски со докази тоа е докажано. И тука не треба да ги заобиколуваме работите, туку треба директно да ги кажуваме. Нашиот став за тоа и денеска го соопшти премиерот, дека анекс на тој договор на добрососедство со Бугарија е францускиот предлог. Тоа значи дека ако еднаш може да има француски предлог, може да има еден друг предлог, може би француски, може би бриселски, може би на некој со друг епитет, каде што ќе бидат калкулирани и македонските позиции. Зошто го зборуваме ова? Навистина, Лјупчо, за мене е поразително кога ќе видам премиерот на Грција и премиерот на Бугарија од Брисел какви изјави даваат, особено бугарскиот председател, изјави кои што не приличат на едно модерно време од 21-от век, кои што се некаде застанати во 19-от век и каде што го рушат основното човеково право на самоопределување. Но граѓаните на Република Македонија имаат такви ставови кон овие прашања заради нешто друго, бидејќи 34 години се лажени од одредени бирократи и политичари дека само уште ова и готово. Само уште ова и готово. Само уште ова и готово. И тоа е процес кој што нема крај. И излезе дека Македонија е најголемиот проблем во Европа. Една држава со 1,8 милиони жители, излезе дека е најголемиот проблем за Европската унија. И знаете како по некое време кога вие толку многу ќе дадете лажни ветувања, ќе ги разочарате граѓаните, нормално е вие затоа што знаете како сите тие односи се во насочна улица, да ние сакаме да бидеме дел од европското семејство. И јас ви одговорно ви тврдам дека не постои друг народ освен македонскиот на Балканот кој што сака повеќе од нас да биде член на европското семејство, но и ние имаме право да влеземе таму со достоинство. Што сме ние различни од другите 27 земји членки кои што влегоа по критериумите од Копенхаген? Ајде нека не оценуваат еве сега по перформансите во правосудството, во економијата, во земјоделието, во сите други работи. Зашто мора ние да сме издвоени и да имаме прашање од билатерален аспект во преговарачката рамка? Така да, ако навистина тие луѓе сакаат да продолжат да испорачуваат бесмислени барања, време е тие да покажат еден акт на доверба кон македонскиот народ и да кажат дека едноставно овие неразумни барања треба да им се стави крајот и да влеземе таму, напреварувајќи се со реформи и мерки, а не со вакви недопустиви предизвици и недопустиви уценувања од страна на држави кои што се земји членки на Европската унија. Особено од најслабо рангираната, која што вчера видовме една вест дека самата Европска унија вели дека не е спремна за влез во еврозоната. Така. Нешто што се случува од друга страна, поврзано директно со она што го правеа Заев и Ковачевски, неговиот, како да го наречеме, го нарекува престолонаследник, да. Она што го направија придонесе за најголем антагонизам меѓу македонскиот и бугарскиот народ од независноста па досега, но се случува уште нешто, го зголемија евроскептицизмот на енормни нивоа од 17% пред 5 години цели. Кога 17% од македонските граѓани не сакале да влезат во Европската унија, поради ова што се случи благодарение на Заев и Ковачевски, сега имаме скоро 29% од македонските граѓани кои што не сакаат, одбиваат, доколку има утре референдум, ќе гласаат против влез во Европската унија. Нешто што сето тоа е благодарение во наводници на злодеанијата на овие две гарнитури, односно една гарнитура раководена од еден човек со 20 така, да. Улоги и сето тоа. Да. Одлично прашање. Мултиперсоналите. Тоа треба да си го одговорат оние кои што ги подржуваат, па оние трети страни кои што нас не оценуваат за сите некакви работи. Сега ќе ви кажам и зошто. Не е тоа дека македонскиот народ не сака да биде дел од европското семејство. Тоа е многу погрешен заклучок да се изведе од оваа анкета. Туку знаете ли како македонскиот народ во последниве 7 години почна да ја поимува Европската унија? Со лица како Бојан Маричиќ, како Зоран Заев, како Димитар Ковачевски, како Бујар Османи и на крај мислам дека капак на се беше така наречениот Европски фронт. Замислете кога ги видите оние во Европскиот фронт и кога го видите дека тој Европски фронт го води Али Ахмети, дека од десната негова страна е Артан Груби, оној кој што играше фудбал, кој што прекршуваше сети некакви акти, узанси, подакти. Возеше аудиња од 80.000 евра на комшијата. Соседот кој што му га такви прекршување, нарушување на европското знаменце, волја на трети држави кои што се мокни актери во Европската унија како Австрија со законот за игри на среќа и сети некакви работи. Од левата страна го гледате Бујар Османи кој што ве уверува во нешто што вие знаете дека не постои и граѓаните велат па ова ли е Европа?
Па ваквите ли политичари треба да не водат кон европското семејство, каде што има средено здравство, средено образование и каде што има животна средина која што е организирана, каде што има соодветен безбедносен систем, каде што европскиот стандард е повисок и дава едно нормално живење, па овие ли луѓе ќе не носат там? И затоа порасна евроскептицизмот во оваа држава. Не, заради недовербата на македонскиот народ кон тој конгломерат на односи и кон таа идеја дека сите треба да бидеме обединети во едно семејство, прифатени во различностите, туку заради овие луѓе. Туку заради овие луѓе, е тие луѓе успеа да јасим над довербата и да го пораснат евроскептицизмот на граѓаните, бидејќи тие станаа лицето на Европската унија, нешто што не смееше да се дозволи. Бидејќи таму, да, има и други работи кои што се посоодветни на кои што на граѓаните и те како би им помогнале, како што ги кажав. Среден систем, повисок стандард и едноставно држава која што функционира правдата и борбата против корупцијата. А минувањето на бугарскиот аздис, буквално да го кажам, што се случува минативе години, да, има и друга страна, како овие двајцата предходно споменати, кои што само клима и не велеа ништо против, но мислам дека уште еден дел за зголемувањето на евроскептицизмот и дволичноста од една страна која што ја споменуваме и она што се случи во Албанија, резултатите кои што излегоа завчера, зборуваме за резултатите од пописот, според кој што до вчера немаше ниту еден бугарин во Албанија, сега имаме 7500, слободно кажано, купени со пасош и нешто што се случуваше во Македонија, но не со таков нели однос за да се купат и да се представат. Се случи нешто преседан да нема ни еден, а сега има до последниот попис, сега има 7500 отприлика. Не се само македонци, има меѓу нив и роми, и албанци, и се купени со пасош кој што нели има возможува работа повторно каде во Европската унија. Уште еден преседан во 21-виот век, зборуваме за некои деянија подобни на 19-тиот век. Асимилација се вика приказката и што веќе не. Па знаете како? Став колку вода. Тие се организирани како држава, имаат влади и се огледат нивниот интерес. Така, да. Знаете ли што ми беше мене лично најпоразително тој податок? Каде што националните медиуми од државата нели направија и прилог на вестите, и главната порака од тие луѓе беше не оставте сами. 7 години. 7 години ниту еден не отишао таму од тие кои што беа одговорни како министри, премиер, председател и така натаму да ги посети, да ги праша што им треба на луѓето. Не постои таков. Ајде да ги земеме ете одлуките на владата и да видиме колку во изминатите 7 години оваа влада им помогнала на тие луѓе кои што живеат таму, а колку претходната влада. Ете, чесно е да видиме зашто сме ги оставили тие луѓе сами. Ние имавме Министерство за култура кое што наместо да им помага, ни финансираше фестивали во Косово. Не имавме премиер кој што не отишол да ги праша на тие луѓе што им треба. Дали имаат соодветна здравствена заштита, дали треба да помогнеме како држава во изградба можеби на некои училиште или да помогнеме на начин кој што е цивилизиран и културен, кој што го дозволуваат меѓународните односи. Не. Ние не го направивме тоа. И сега од една страна треба одговорот да го бараме кон оние кои што знаете ли кој беше еден од најпредавничките одредби во договорите кои што ги склучија и со Грција и со Бугарија. Каде што се откажа од малцинствата кои што живеат во тие држави. Каде што бевме приморани да го смениме уставот, каде што укажавме дека ние нема да се грижиме за нашите малцинства во другите држави. Тоа личи на една држава која што е несериозна и затоа ни се случи ова. Но ете да зборуваме што ќе биде во тој момент натака. Тие луѓе таму треба да знаат дека во новата влада на Република Македонија ќе имаат пријател. Дека Министерството за култура, Министерството за надворешни работи и самиот премиер како институција ќе биде отворена за нивна помош и за нивна подршка. И треба да знаат дека тие луѓе таму не се оставени сами, дека имаат партнер во институциите на оваа држава и едноставно нека општат, нека комуницираат, нека знаат дека вратите им се отворени и дека оваа влада нема да ги остави на начин на кој што ги оставиа тие претходните, за да имаме вакви резултати на описот. Тие луѓе не се оставени сами. Имаме уште многу теми за отворање. Мораме да одиме со кусиот блок реклами. Со нас е Бојан Стојановски. Се враќаме веднаш по рекламите. Останете со нас.
Се враќаме во За или против. Мој гост е на пратеникот Бојан Стојановски. Бојан се развижи работава и во здравството, еве разрешувањето на економските директори и верували или не, таа рубрика би било со ова мината во што беше. По 15 години ќе има ревидирање на позитивната листа на лекови. Македонското здравство и сонот за еден клинички центар кој што доколку одеше според планот на претходната влада на ВМРО-ДПМН, требаше да го имаме половината на 2021 година, односно ќе имавме 3 години веќе клинички центар. Докаде сме со оваа работа? Еве, се раздвижија работите, конечно така. И там. А, многу набрзо ќе почне да стигнуваат да. Вести од сите министерства и институции. Новата влада за првите 8 дена има навистина фуриозен старт. Оно што е важно од аспект на здравството и што ги интересира граѓаните, треба да знаат дека, како што кажавте вие, првпат по 15 години ќе се прошири позитивната листа на лекови, нешто што беше едно од клучните ветувања на ВМРО-ДПМН. Но утре на вадена седница ќе биде усвоен предлог за законското решение, кој што веднаш ќе биде проследено до собранието за укинување на тие економски директори. Исто така ќе се реши проблемот и со хирурските сали и тоа е при крај. Од аспект на другите работи би сакал само да кажам. Во изминативе 8 дена се случија многу убави нешта за македонскиот народ. Прво, 300.000 пензионери беа испочитувани и со септемвринската пензија ќе добијат 2.500 денари плюс на нивните сметки. Ова не е еднократна парична помош, туку е нешто што ќе биде додека ги земаат нивните пензии. Во месец март ќе добијат уште 2.500 денари. Тоа е ветување кое што беше дадено и ќе биде остварено. Донесена е странска директна инвестиција од 450 милиони евра, која што ќе носи 100 милиони евра плюс во македонскиот брутодомашен производ, ќе обслужува 100.000 домаќинства, 650 нови луѓе ќе вработи. Исто така во наредниот ден, секој ден ќе има по една нова инвестиција, вака како што беше денеска градинката во Бутел или училиштето во Драчево по 100 години за прв пат кое што се гради. 250 милиони евра за општините до крајот на година. 100 милиони евра. Мислам дека ете сега и премиерот ќе има можности да ги посети двата најсериозни политички центри Вашингтон и Брисел, од каде што ќе се најават дополнителни инвестиции, дополнителни средства кои што ќе влезат во македонската економија, така да ние ќе продолжиме во тој начин и како што ќе ги добиваме новите раководители на институциите, уште повеќе ќе почнеме да ги реализираме сите оние дадени проекти кои што беа ставени на изложба на таков начин да се изразам пред граѓаните, добија поддршка, но и многу над тоа. Така да имаме намера да ги поврземе тие институции, прво министерствата, агенциите, сите други институции и општините да функционираат во една насока, а тоа е реализирање на што повеќе ветување и што повеќе проекти кај граѓаните. Ги спомна агенциите, има уште еден новитет во рамки на овие нови почетни, да речам, 8 дена. Агенцијата за разузнавање и Агенцијата за национална безбедност ќе се спојат, најави денеска премиерот, дали имаш информации што е поентата на ова целта? Целта е подобро функционирање на тие две институции, бидејќи по европскиот пример во многу земји беа тие фузирани како институции, односно перформансите се подобрени. Таков е случајот со Словенија и некои други земји кои што се во регионот или западноевропски кои што се поразвиени. Но јас би сакал да се задржам и во аспект на безбедноста, тоа ќе значи подобрување на перформансите, бидејќи ќе се спојат внатрешното и надворешното разузнавање. Но вреди да се напомене дека и многу институции од таков карактер кои што не служеа за ништо, а беа буџетски корисници и трошеа народни пари за џабе, ќе бидат фузирани со оваа реорганизација и со другите институции, едноставно на тој начин ќе ја реорганизираме, подобриме и намалиме администрацијата во овој опфат. Ако по утрото денот се познава, како што кажа и самиот, имавте фуриозен старт, ќе се врати ли уште една работа, еве за крај како пратеник и председател на комисијата, нели, за економски прашања, ќе се врати ли улогата на парламентот? До сега, минатите 7 години, бевме навикнати да гледаме една гласачка машинерија, луѓе кои што буквално сивило беше едно, дига рачиња, стиска копчиња, дугмиња, што велеше Ковачевски и слично. Ке се врати ли автономијата на парламентот, бидејќи сепак ние сме парламентарна држава, да прекине онаа глупоштија, да не речам со мафтањето со европски знаменца на закони кои што беа тотално аут од Европа, кои што наликуваа повеќе на пиратски знаменца, улогата на парламентот дали ќе се врати на она што треба да биде? Апсолутно сум сигурен во тоа. Можете да видите и од почетокот како иде и расположението на самата влада и премиерот, не само за пратениците од мнозинството, туку и тие од опозицијата ќе бидат консултирани. Законските решенија им се дадени неколку дена предходно и се седнува со секого на маса. Нема шверцерски финти неко... како апсолутно не. Им го даваме неколку дена предходно да го видат материјалот, ги прашуваме за мислење. Дали ќе
подржат или нема да подржат. Конструктивни сме со прифаќање на амандмани и тука би кажал, покрај враќање на демократската улога на парламентот, ќе се врати и демократската улога и на председателот на државата, кој што е консултиран за секако експерт од уставното право и кој што може само да помогне. И ние сме единствената политичка партија кој што во програмата понудена на избори имаше еден дел и за подобрување и на демократијата. Во таа насока и една изборна единица, пратеник со 90, собрание со 90 пратеници и во тој начин ќе се обидеме не само декларативно, туку и суштински да ја подигнеме демократијата во нашата држава и да поработиме за навистина создавање на едно општество кое што ќе биде навистина подемократско. Ти благодарам што беше мој гост. Ти благодарам за поканата, Љубче. Ми беше чест. И на мене исто. Ви благодарам и вам што бевте со нас, да сте ни живи и здрави и секако чувајте се многу.